Почитувани граѓани, долго време наназад предупредувавме дека реформите во образованието се погрешни и неспроведливи во пракса. Исто така, предупредувавме дека реформите немаат за цел подобрување на образовниот процес. Напротив, станува збор за задоволување на туѓи потреби. Во наставните програми за прво и четврто одделение преку темата „Мојата држава“ се предвидува учениците да градат некаков идентитет на граѓанин. Тенденцијата е јасна, да се сруши односот спрема нашата држава Република Македонија. Нема план за развој, нема долгорочна стратегија за образованието. Напротив, насила се спроведува реформа која оди директно на штета на образовниот процес и воопшто на штета на државата. Додека универзитетски професори, наставници, академици и родители се спротивставуваат на ваквите реформи, Царовска, упорна во своите намери, продолжува да објавува кратки рокови за изработка на учебници, како да станува збор за пишување на семинарска работа, а не за учебник. Всушност, ако добро забележавте, конкурсот за избор на автори кои ќе подготват материјали и прирачници за учење, а не за учебници како основно средство за едукација. Овие таканаречени реформи се предвидени и осмислени само од Царовска и неколкумина околу неа. Немаме никаква дебата во општеството, а уште помалку се слуша гласот на најзасегнатите. А гаранција за вистински реформи е кога една политичка партија дели исти ставови со граѓаните.